Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Ама тамо од зградата се жалат луѓето, зашто многу оваа музика јако е. И од тамо се јавил полицајци, кога гледам цело комби дошла тука полицајци. И тој Харун се вика, отидел да се тепа со полицајците. И му кажува за полицајците: „Еве, ставите ми лисици, однесете ми у затвор.“ Полицајците не сака. Се караше тука, ја викнаше тие алфи, децата, натрва ми ќерката на колоце, мене ме удри. Сите ови тука што седиме, све по нас се трчала да ми тепат. Ја трва ми, девер ми, направдина душа. Тој ми е девер, тука како седел, ја нападнал девер ми, маж ми, татко ми, моите деца, негова децата, сите тука што сме, сите ги нападнал. Еве, ја имам тука модрите што ми тепаше. Тој ден беше вака. Дали земале некого во притвор? Во притвор? Да, дали полиција? Да, да. Маж ми, тој што ти кажам, тој Харун, девер ми, да. Тој ден, да. Да, тој ден, да. Од таму полицајци. И што ви направија во притвор? Но, девер ми многу ја тепаше и тој Харун. Во станица? Да. Во станица. Знаеш колку дошла? А, велика те нападија ме, џај са ке деам де пичку матер, са кај бојцови доаѓал тука. Сите од врата, од врата, се да ти кажам, бам, бам, бам. Мали деца, големи, машки, женски, сите. Од дома ги ваделе? О, ја, од дома излез, сите, бам, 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 се пуштиле. Човекот. 20 души, бам, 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 сите, мали, големи. Четири алфи, имам сведоки. Што паднав, што паднав, едно човек како него, ми стаил вода, он мислеше дека ја таму седам, кај патиката, ама едно човек ми гледа, ми стаил едно столче да седам и ми стаил вода. Четири алфи по мене трчат со моите деца. И децата се потресле тука и се. Не знам јас кај да побегнам, јас се плашам. И за мене, и за моите деца, и за маж ми, и за татко ми. Стари, млади, луѓе, сите ги тепале. Еве имам доказ што ме удри, само ја не отидев во болница да правам овој лекарско, зашто јас немам пари толку да плаќам. Види како живеам. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.